Ме мотивира целата работа на трансформациите на местата од пред и потоа. Тротоари и јавни површини обраснати со треви и џбунови. Ова е редовна слика за Скопје. Меѓутоа има иницијативи на млади луѓе кои сакаат да ја променат оваа слика. Отидов до град Скопје, до Паркови и зеленило, каде што се распрашав дали воопшто смеам тоа да го правам и да не прекршувам некој закон. Добив усна дозвола од градот дека смеам тоа да го правам, бидејќи е секако за општо добро, а не прекршувам никаков закон. Значи, снимив четири видеа, па почнав да објавувам. Чувството беше збунувачки, не знаев како ќе биде прифатено, но еве, испадна добро. Иницијативата на градинарот најде на многу позитивни реакции во јавноста. Сега на ред се институциите, но и самите граѓани, за да следи позитивна промена во општеството. И добивам и доста коментари и пораки, каде што се поддржувачки, ме поддржува во целата оваа работа. А во живо ме имаат сретнато доста луѓе и би рекол исто дека е поддржувачки, побаруваат да се приклучат во акциите. Доколку успеам, би сакал да си имам и да си отворам и своја фирма која што ќе ги нуди тие услуги. Меѓутоа и доколку го направам тоа, јас не би прекинал да уредувам некои катчиња од градот на кои што им треба таква акција.